Вицепремиерката за европски прашања Теута Арифи на денешната пресконференција изјави дека наскоро ќе има нова средба помеѓу владата и претставниците со Здружението на новинари на Македонија. Таа нагласи дека на наредната средба најверојатно ќе се разговара за декриминализацијата на клеветата и додаде дека треба да се има дијалог со новинарите и во врска со законот за медиуми кој што се подготвува. Јас сум задоволна дека на списокот кој сме го добиле од страна на ЗНМ има многу теми, меѓу другото и декриминализација на клеветата и други прашања кои се дел од прогрес извештајот на Европската Унија и сметам дека има потреба да се оди на процес на дијалог токму кон оваа прашање. Јас сметам дека секој закон кој ги тангира многу прашања треба да биде дел од дијалогот со делот на општеството што го тангира. Мислам дека апсолутно треба да се организира и да се има дијалог и со новинарите во однос на тој закон. Инаку започнатиот дијалог меѓу институциите и ЗНМ беше поздравен и од меѓународната заедница, вклучувајќи ја Европската комисија.